Opština Plav jedna je od najsiromašnijih u Crnoj Gori. Ima 13.000 stanovnika, najviše Bošnjaka, Muslimana, zatim Albanaca, pa Srba, a najmanje Crnogoraca. Ovaj kraj graniči se sa Kosovom, a Plavskoj opštini pripada i mjesto Gusinje, koje se nalazi na samoj granici sa Albanijom. Ovo mjesto Grančar je u jako dobrim odnosima uvijek bilo sa stanovništvom našeg susjednog sela Vrmoša. Znači, što se tiče te Malesije, oni su stvarno časni ljudi, korektni, pošteni. I u periodu dok je bio režim nesrećnog Enver Hođe, ti su ljudi sa svojim mukotrpnim radom zarađivali to parče hljeba i bili pravi naši komšije i dobri ljudi. Prema Albaniji imamo veoma dobre odnose. Tako da oni dolaze kod nas i mi rado odlazimo do njih tamo da se družimo. Nije lošo, u svakom slučaju, dobro. Malo više ona pamti srpski bolje nego mi što pamtimo albanski, ali sporazumijevamo se. Imamo i snajku iz Albanije, iz Vrmoša tačnije. I ona nam je prijateljica i drugarica. Imamo fin odnos, normalan odnos. Idemo kod njih, oni dolaze kod nas. Tako, odnos je super. Poštujemo se i oni mnogo poštuju ovdje nas i cijene još od davnina se znamo. Naši stari prađedovi, djedovi, oni su bili tamo u Albaniju. Išli kod njih za vrijeme rata, bježali kod njih, oni su i tamo i pazili, čuvali, štitili, tako da su ti odrani ostali odnosima i po bratima, tako da stvarno s njima imamo super odnos. Ja imam 53 godine, tako da sam čuo da nikada ovdje nije imao nikakav problem između Crnogoraca ni Albanaca, tako da stari mi je življio 92 godine, pričao mi još i od pamti veka da su bili međusobni odnosi između Crnogoraca i Albanaca ovdje u susedu vrlo dobri, nikad nisu imali nikakvih problema. U vrijeme Envera Hođe i politike izolacije od 1948. godine, granice prema Albaniji za tadašnju Jugoslaviju postale su, međutim, neprobojan bedem. Od pada komunističkog režima prije dvije decenije, mnogo toga se promijenilo. Blizinu susjedne Albanije doživljavamo kao sve ostale susjede u svom okruženju. Oni su jedni dobri susjedi sa kojima u zadnje vrijeme imamo poboljšane odnose. Naravno, napredujemo svi i težimo ka Evropi. Imamo zajedničke ciljeve, stremimo ka tome. Zajedničkim interesima nadamo se da ćemo ostvariti sve to. Na svu sreću zadnjih godina, možda i deceniju i nešto više, ta granica postaje sve mekša i ona je sve više prohodnija za stanovništvo kako Albanije ka nama, tako i nama ka Albaniji. Družeći se sa Albancima, oslobodila sam se tih predrasuda jer oni su dobri ljudi, dobri su prema meni i Spali i mislim da nije to razlog da generalno gledamo sve Albance kao loše ljude. Ja recimo i prošle godine sam recimo bio sam za Albaniju i malo sam i ja predrasude što se tiče Albanije kao Albanije, ali već vidim znači sad Albanija postkomunistička zemlja, znači zemlja u tranziciji, oni stvarno se razvijaju, narod je kulturan i
dočekaju lijepo i stvarno je fino. Uprkos dobro čuvanoj i tvrdoj granici, crnogorsko-albanski odnosi uspjeli su da se održe kroz najintimnije veze. Ti odnosi najviše su bili vezani zbog mješovitih brakova. Znači, od prije neđe 200 godina, od kad se pamti i prenijelo se, najviše sa ovim sjevernim dijelom Albanije. Ja sam oženjen 7 godina iz Albanije. Zadovoljan sam što se svega toga tiče. Dobar je taj narod, gostoprimni su, dobri su, uvijek nas fino sretu, isprate, dočekaju. Ja kad sam došla u Crnu Goru, mene fino mi je bilo, lijepo, svi me prefatili su fine, kao, isto kao da, ali mene, što nije mi bilo neobično, samo malo jezik i to odmah sam naučila. Mm-hmm. Tako. Imam puno prijatelja tamo u Albaniji, dolaze kod mene, posjećuju me i ja isto njih posjetim kad odem i tako. Bilo je u prošlosti 44. su ubili, djeda ubili, Albanci su me ubili ovdje u Brezovice. Ali ništa to nije smetalo da ja sam ipak odlučio da dovedem Albanku. Muž mi bije dobar, a komšija nije baš, no mene briga za komšiju. Nije ništa to strašno kad se složiš sa mužem. Moja rodbina stalno dolaze. I sestre i sve tu, fino se slože i sa zetom i sve to. Mnogo mi se svidjelo, baš ta kultura kod Albanaca. Sve je u vaspitanju. Moja djeca govore i albanski, i srpski, i crnogorski koji je sad, i engleski. Meni ne smeta ništa i bolje što znaju više jezika. Moja mama je Albanka, ja imam tetke Albanke, lijepo se porazumijevam s njima. Oba dva jezika znam da govorim i albanski i srpski. Crnogorsko-albanska veza postaće još dublja. Preko albanske teritorije proći će magistralni put koji će do 2015. povezati Plavsko-Gusinski kraj sa glavnim gradom Crne Gore. Ovaj put koji se probija, vjerovatno, i vi se slažete sa mnom da su svi putevi i mostovi dobri. Znači, gdje se god prave putevi i mostovi, to je dobra stvar. To je naš život, taj put. I ne doživljavamo to da ćemo ići kroz stranu zemlju zato što će jedna deonica puta ići preko Albanije, nego doživljavamo kao da idemo kroz svoju teritoriju. Albanija se okreće Evropi, Crna Gora se okreće Evropi, tako da i sutra ćemo mi, znači, svi da budemo... Nadamo se u zajednicu Evrope, znači da budemo svi zajedno. Tako da ovaj put, znači i čitava ova saradnja je jedan veliki plus, znači i za Crnu Goru i za Albaniju. Granica je samo formalna. Ljudi preko ljeta komuniciraju na granici jer albanski građani prelaze na našu stranu da beru šumsko, voće, plodove, ostale, čak i sa stokom ovamo. Tako da nikakvih uopšte ograničenja nema. Imao sam prilike da se više puta nađem u njedrima albanskih prokletija. Vjerujte me da poslije prvog susreta jedva čekamo da ponovo pođemo, da se nađemo sa tim ljudima koji nas ugoste, koji nas prime tako domaćinski, tako lijepo, da su to utisci koji se ne zaboravljaju lako. Albanski liljan, to je jedna biljka koja je veoma interesantna, dekorativna, zove se lilium albanicum na latinskom. On je jednako lijep kao na prokletijama crnogorskim, kao na albanskim prokletijama. Znači, ako mogu biljke da budu lijepe i tamo i ovamo, a zašto ne bi mogli da budu ljudi dobri i tamo i ovamo? Англискиот историчар Едвард Гибон, истражувајќи го Балкан од 18. век, запишал:
Postoji zemlja koja što se gleda od Italije, a je pomalko poznata od vnatrešnosti na Amerika. Албанија. Кај нас македонците и денес ова мислење на гибом преовладува. Зошто? Затоа што Албанија е единствениот македонски сосед кој најмалку го познаваме. Или барем мислиме дека го познаваме. Иронично за 21. век, но не и за 18. Колку всушност ние македонците ја познаваме Албанија? Поимот Албанија ме асоцира на еден огромен метеор, кој што има паднато некаде на земјата и се задржал таму. Мислам дека не би отишла ниту туристички, ниту пак по некој друг повод, затоа што не ми делува безбедно. Затворена, заостаната како земја која што ете на некој начин не комуницира со современиот свет. Навлегувајќи се повеќе и повеќе во таа култура, запознавајќи ги тие луѓе и нивната историја, ми станува се посимпатична. Вие може да избирате се, али не може да соседот. Соседот треба да ви се најде во било која ситуација. Се изненадив колку може на земја да биде еден предел да биде каменест, стрмен и толку, како би рекол, непријателски настроен за живеење во него. Можем да ја споредам како, например, со вошето јаболко. Не секогаш убавото јаболко значи дека однатре нема црви, или не секогаш паднатото јаболко кое што е чукнато од земјата или од громот, не може да биде сладко или убаво. Географски и етнички, Албанија за мнозинството македонци представува енигма, мистерија завиткана низ времето, земја на контрасти со расипан часовник, одбројувајќи го минатото и сегашноста, древното и модерното, исламот и христијанството, богатото и сиромашното, северот и југот, урбаното и руралното, реалистичкото и комунистичкото. Јас сум франкофон, иначе Алба во италијанскиот е исток. За нас не е исток, Албанија е запад. Ми текнува дека се соседи. Ми текнува дека со нив мора се соработува. Ми текнува дека многу, многу, заради близината на морето, кај нив ние можеме многу да профитираме како земја. Ми текнува дека имаме изгубени години со време на тој режим што беше. Југославија и Македонија беа релативно отворени во сите тие повоени години, од 45-от до денес. Арно, ама Албанија не беше. И ние го изгубивме тој период, тој развој. Ако го имавме, например, отворен патот према Австрија, Италија и вишто што знам, другите земји, па дури и Бугарија, ние бевме оневозможени да сватиме што се случува таму, заради таа затвореност. На страната на Македонија постои една, како бих еден страф, едно. Ние се плашиме да го подлабински запознаеме овај светот на подлабоко на албанската култура, јазик, религија и така натака. Као да не, овие некој двата света као да тие постојат еден до друг, но малку се проникнуваат, малку овај имаме тие елементи на едно поелементарно разбирање. Ние сме судбински врзани да живееме заедно. Нашите најдобри вицеви, односно анекдоти, беа према бугарите или према албанците, што беа негативно интонирани. И тоа ни се сервираше, и тоа масово ни сервираше, затоа што, слушајте, кои се они? Ние сме нешто. 77 земји несврстаните, ние ги водиме. Таа супериорност произлегуваше од таа геостратешка позиција во која што се најде земјата, или ја доведоа, да кажеме, големите блокови, кои што преку нејзе своите интереси ги остварува. И затоа се создаде такво чувство во народот, во општеството. Е, сега више тоа го нема. Постојано потенцирање уште на тие разлики нам не доведува во една ситуација да се прашуваме ние кои сме ние во однос на нив, не, дали ние можеме да живееме заедно во однос на нив. Иако овие цивилизацијски процеси нам постојано не притискаат да го правиме тоа. Полесно да речеме се снајдуваме ако идеме во Германија, во Франција, било каде, во однос на другите кои се различни, во однос многу поразлични, отколку со оние кои што живеат до нас. Дали тоа е судбината на самото историско време и живење на едни простори, тоа е тешко може да се каже. Трнувајќи од тоа дека како ние албанците гледаме во тоа, ние гледаме во една исто така наша држава, во една земја прекрасна, со прекрасна геостратешка позиција. Не се чувствуваме како туѓи во таа држава, бидејќи сме ние тој народ, зборуваме ист јазик, имаме иста култура, исти обичаи, иста историја. Во Македонија во изминативе 20 години не се направени обсежни истражувања и анализи за развојот и функционирањето на албанското општество. Тешкото историско бреме кое го носеше Албанија во изминативе 50 години практично ја фрли на работ на интересот кај просечниот македонец.
Кога ќе се споменеше Албанија, македонците добиваа асоциација за Енвер Ходжа, бункери, затвори, криминал, проституција и бегалци, со што натежнуваше темната страна на албанското општество. А светлата воопшто не се ни обидувавме да ја видиме. За разлика од србите и бугарите, кои на нас македонците ни беа браќа по крв од некои минати времиња, благодарение на лингвистичката и етничката сличност, албанците беа далеку од тоа. Го немаа богатото и развиено грчко крајбрежје и евтините цени за викенд шопинг во Солун. Единствено низ македонскиот етер ке проструеше информацијата дека албанците се последни на листата за посакувани брачни парови. Албанскиот јазик е последното нешто што паѓаше на памет да се изучува. Дали оваа слика за албанското општество постои денес во Македонија? И дали во Албанија нешто се променило што во меѓувреме ке ги негира ваквите предрасуди? Со отварањето на Албанија, многу работи почва се менуваат. И почнавме да сваќаме дека тие луѓе биле во една страшно тешка ситуација да се изразуваат интелектуално, економски, културно и така натаму. И затоа веќе кај нас многу брзо се менуваше мислењето, а нормално тука влијае и нашите сограѓани од албанско националност, кои што тие врски ги поттикнува. Денес, после 20 години транзиција, се менува и таа перцепција за Албанија. Албанија беше една од најзатворените држави во Европа, може и во светот, не, пред 90-те години. И денес ние добиваме различни импресии и во една позитивна смисла. Албанското општество го зафати тој процес на една глобализација, отвореност. Они стануваат дел од европските интеграции, дел од НАТО, дел од еден поширок контекст. И во таа смисла и нашите перцепции почнуваат да се менуваат во една позитивна смисла. Веќе за Албанија немаме ни една представа на едно затворено општество, на некоја диктатура, на некој режим и така натаму, Тоа е првата импресија што се добива во една обшта смисла, иако добар дел од таа импресија се создава и од албанците кои живеат во Македонија во однос на албанското општество, што и веројатно и тие оние кои што живеат во Македонија и во Албанија имаат некакви разлики гледања во тој поглед. Иако етнички и лингвистички македонците и албанците се различни, сепак има некои работи кои што се заеднички и за двата народи. Во изминативе 5 години, сликата за Албанија во очите на македонецот е драстично измената. Дали се научивме на Балканот да се сакаме и почитуваме едни со други? Албанија успешно го изоде мако трпниот пат и со ова темпо слободно можам да констатирам дека во иднина ќе прерасне во уште поголема економска и туристичка машинерија. Ако ланското лето туристичките оператори во Албанија очекуваа повеќе од 300.000 туристи од Македонија, следново лето сигурно ќе им излезе поберикетно. Имајќи го во предвид фактот дека е зголемен бројот на македонските бизнисмени кои инвестираат во Албанија. Јас мислам дека и македонците од Македонија немаат некои предрасуди за албанците во Албанија, особено во последниве години, тоа се гледа и поднос на тоа колкав е бројот на граѓани македонци кои што одат, особено летниот период на годишен одмор во Албанија, значи ги преферираат повеќе тие дестинации таму. Поради финансискиот аспект се разбира, цените се пониски. Непогодни места за вложување на капиталот се примамливите Драч, Саранде и Валона, каде македонските државјани, главно албанци од Струга, Тетово, Гостивар и Дебар, градат стамбени згради, отвараат преработувачки капацитети, а особено купуваат деловен простор за отварање на ресторани, кафетерии, пицерии и сладкарници. Стопанската комора на Албанија излезе со слободна проценка дека во последниве 5-6 години во Албанија е инвестиран 800 милиони евра македонски капитал. Од она што го видовме на нашиот пат во Албанија, денес слободно можеме да констатираме дека новата Албанија ја победи старата. Се разбира, колку повеќе ги сакаме своите пријатели, толку помалку им делиме комплименти. А таа да ти провокојно се, да ти удава. А и га брем туар бетиќо да те пее. Да бети ја кома кој пред. Јони ведеш ти покри. Покери кој десна ма. Да му се урни кој парадио. А таа да ти провокојно се, да ти удава. Рак, тмоќи, рак. Покери кој десна ма. Да му се урни кој парадио. А таа да ти провокојно се, да ти удава.
Tu po punoj në teatr për 1970 nisi grimer, grimi. Musteqa, mjekra, peruka, që ato i bëj. Mjeshtër jom për peruka, për mjekra, për musteqa. Ki teatr është temeluar me 1971, 3 vjetë e kanë drejtë, 1974 u ka qelë teatri. Edhe për teatrin tyrqe, edhe për teatr shqiptar. Bashkion me një shtëpi 60 vjetë. Macedonian National Theater is, of course, the oldest theater institution in Macedonia. It started working just after the war, the Second World War. And ever since, it's been the leading theater institution in Macedonia. Do the two theaters in Skopje, the Macedonian and the Albanian Turkish one, collaborate with each other? There are not collaborations in terms of perhaps like getting money together to make a show together. But since all of the theaters are anyway in a collaboration because they all answer to the same body. Në Shkup realisht ekzistojnë shumë shumë teatre. Post teatrit popullor Macedonës, që në bisedë sipër me shumicën pe kolegëve ne mendojmë që aty duhet të ketë edhe shqiptar, duhet të ketë edhe turq, që është një ombrell e teatrit. I vozrasta. E gre. Zheri, pokajte se.